Повеќе од јасно е дека ќе бидат потребно и несебично да помогнеме во закрепнувањето од економската криза која веќе непосредно е присутна во нашата средина. Во таа насока бараме помош од вас. Одвојте барем малку време и пишете ни за вашите идеи. Пишете ни за вашите секојдневни проблеми. Предложете ни го оно што сметате дека ќе придонесе во изнаоѓање на взаемно корисни решенија. Бидете внимателни. Почитувајте ги препораките. Слушајте ги советите на најстручните и пред се. Чувајте се и чувајте ги вашите семејства.